Без никакви проблеми и пречки, фудбалската школа Фудбал Старс го реализира настапот во Младинската и Детската лига, каде во серија победи во изминатите кола цврсто го држи првото место на табелата. Во рамки на петтото коло во првенството на регионалната Југоисточна лига за јуниори, момчињата од генерацијата 2006 гостуваа во Виница против Слога и победија со 5:2. Придонес за успехот дадоа сите играчи, а најмногу стрелците на головите Ненад Малинов, Марио Симоски и Николче Ефремов, кој постигна три погодока. Со максимален број бодови 12, во моментот нашата екипа се наоѓа на првото место пред Академија Пандев, која има два бода помалку. Екипата од генерацијата 2007 пак се сретна со тимот на Младост Тошев од Оризари и победи со 3:1, при што Лука Цветков постигна еден, а Давид Арсов два гола. Екипите на Фудбал Старс имаат успешен настап и во Детската лига. При тоа генерацијата 2009 го победи тимот на Кочани со 11:2. Во истата конкуренција, во рамки на шестото коло, екипата од генерацијата 2011 славеше победа против Младост Тошев од 3:2. В среда, со почеток од 10 часот, јуниорската екипа на фудбалери родени 2006 година го играат четвртфиналниот натпревар во рамки на Младинскиот куп на Македонија. Нашите фудбалери гостуваат во Скопје, каде противник во освојувањето на Младинскиот куп им е тимот на Шкендија. Се работи за прва четвртфинална средба, пошто ќе следува и реванш на домашен терен.